ќе ви треба два паравести за све ова. Ниту два паравести, ниту месеци преговори помеѓу работните групи не дадоа точен одговор на прашањето која е целта на новиот закон за јавно обвинителство и дали предметите на СЈО ќе преживеат откако ќе заминат во раците на јавното обвинителство. Јасно е дека СЈО нема повеќе да постои, но дали нивната работа и отворените истраги, предмети, судења, туку така ќе паднат во вода. Толкувањето од страна на правната фела и политичарите е различно. Иако се очекуваше приближување на ставовите, сепак последната средба на работните групи донесе само заострена реторика. Законот за јавно обвинителство влезе во собраниска процедура, но за пленарна седница и гласање се чека договор помеѓу партиите. Разлики се уште има. Има разлика. Разликата е во тоа што пред една недела од денес би рекол дека имаше поголемо приближување и поголема покажана политичка волја од страна на владеачката коалиција СДСМ и ДУИ за некои методолошки решенија како треба да изгледа концептот на јавното обвинителство, но пред 3-4 дена се случи пресврт и ретерирање на одредени ставови кои што сметавме дека се приближени, а се однесуваа на изборот на јавен обвинител за организиран криминал и висока корупција, што гледаме дека сега со писмата на притворената рекетарка Катица Јанева дека станувало збор за добра координација на ниво влада, Катица Јанева и јавно обвинителство. Но како ќе биде донесен законот за јавно обвинителство кој треба да биде изгласан од страна на пратеници и политичари против кои се води истрага од страна на СЈО? Тие пратеници се тие кои што треба да дадат согласност. За жал сега не имаме пратеници што се обвинети, осомничени, под истрага, но тоа е реалноста. Тие се тие пратеници кои што треба да го гласаат законот за јавно обвинителство. И тоа е товар на процесот на носење на законот. Но мора да бидеме свесни на реалноста. Според дел од правниците, реалноста е да згасне СЈО, а причината за такво нешто да биде позната само на политичарите. Во дадената ситуација, каде што министерката разговара во име на политичка партија за судбината на СЈО со друга политичка партија, нашата улога е многу незгодна, да искачаме ние сека советници на една партија, бидејќи ние немавме контакт со идеите и представниците на ВМРО. Па искачаме као некои консултанти кои што евентуално би им даде тежина на представниците на СДСМ, кои што преговараат како партиски, а не како повеќе како Министерство за правда. Но новинарите и јавноста бараат пояснување кое не може да го добијат. Не ми е јасно, па и мене не ми е се јасно, ама од прилика ми е јасно дека е донесена одлука да згасне СЈО без да видиме која е вистинската причина за тоа. Законот за јавно обвинителство би требало да биде готов до 15 септември, а тоа е денот кога и официјално истекува мандатот на Катица Јанева, чие разрешување во собраниска процедура. Овој закон е од големо значење и за европските аспирации на државата, бидејќи во октомври Брисел треба да се изјасни дали ќе има датум за старт на пристапните преговори или не.